Современа здравствена установа со стручен кадар и модерна апаратура од сега ќе функционира во Тетово за да им понуди на граѓаните квалитетни здравствени услуги во секое време. Во поликлиниката Витае, која има склучено договор со Фондот за здравствено осигурување, пациентите ќе можат да изберат општ матичен лекар, матичен гинеколог и на едно место да добијат и услуга од биохемиската лабораторија. Поликлиника ЕМИ Витае моментално располага со три ординации: ординација по општа медицина, ординација по гинекологија и биохемиска лабораторија. Тука имаме врвен стручен кадар. Значи, гинеколог ни е доктор Оливера Кузмановска, која што доста време, цела своја кариера ја има поминато во клиничката болница Тетово. Потоа имаме две докторки по општа медицина, доктор Александра Данева и доктор Мирјана Царовска, кои исто така се поткрепани со добро искуство. Биохемиска лабораторија, која што располага со врвни апарати, нови апарати, целосно автоматизирани за брзи и најточни резултати. Предноста на поликлиниката Витае е во понудата на услуга на матичен гинеколог, со што ќе се реши проблемот на припадничките на понежниот пол од Тетово, кои немаа можност да изберат свој, поради малиот број на матични гинеколози во градот кои го имаат веќе исполнето предвидениот број на пациенти. Одделението ќе го раководи доктор специјалист гинеколог акушер Оливера Кузмановска, која меѓу тетовчанки веќе е позната по својата стручност и долгогодишен стаж во клиничката болница во Тетово. Ми причинува задоволство да зборувам во името на вработените на поликлиниката ЕМИ Витае, а посебно ете ја како овде вработена гинеколог акушер. Ми причинува задоволство што еве денеска се отвара една поликлиника од ваков тип во нашиот град, затоа што градот Тетово има потреба од ваква амбуланта. Затоа околијата, самотниот град Тетово со околијата брои над 100.000 жители и за да би било сеопфатно прифатено за здравствена заштита населението, треба вакви амбуланти. Но, посебно има потреба од гинеколошка амбуланта, што овде веќе почнува да функционира, затоа што постоеќите матични гинеколози во нашиот град се преблокирани и не може да ги опфатат целокупната женска популација. Во оваа амбуланта гинеколошка, жените може да си изберат матичен гинеколог по избор и тука ќе се работи гинеколошки преглед со ехо дијагностика, ќе се прати бремената жена во тек на целата бременост и тука ќе се работаат сите скрин тестови, анализи, што се дел од анализите во тек на бременоста, папа тестови, микробиолошки брисеви. Посебно би сакала да кажам е добро што во склоп на оваа поликлиника ќе функционира и биохемиска лабораторија, што пациентите нема да лутаат многу вамо таму, тука може да ги завршат сите потреби. Во поликлиниката Витае, која се наоѓа на улицата Цетинска во Тетово, ќе има покриеност на пациентите со двајца доктори по општа медицина, кои ќе можат да бидат избрани за матични лекари.